Значи, ти прво се исуши на 40, да, па се поправи на 60. 68 се качи. Сега треба да ослабеш, ама здраво. Да, да. Леле. Кажи, шокови, кажеш, телово, телото, шокови. Тоа е многу краток период, но и многу лошо, не знам. Не е здраво тоа, да. Не е здраво. Да не се врати. Не. И бев со Клаудија и ме среди, ајде, 54 кило, ама јас осеќам, идам на тренинг, ми се врти, не можам, немам сила. Викам, што е работа, бе, аман веќе? Што е анемија, железо, да, све железо, немаш. Да, да. Ништо немаш. И викам, добро, Теа, окей, почнав да се враќам на тркиве, да трчам подобро, пак по 40 минути десетка, подобро. За наши услови по 40 минути десетка е добро. И викам, дај да најдам некој што стварно ќе ми помогне, да, јас сакам перформанс, не ми е битно веќе ни килажа, ни шо јадам, дај да ми даде некој да ме научи да јадам. Јас не знам за баланс. Значи, или ништо не јадам, или се јадам. Не знам, не знам, не можам да си го најдам балансот. И мора некој да ме води. Значи, толку ми е потребен нутриционист, викам, ама за атлетика да се разбира во перформанс. Не сакам, Клаудија супер ми помогна, ама јас не можам да функционирам со два тренинга на ден на таа исхрана. Како за обични луѓе, она им дава пешачење 1 сат во денот. Да, ај, И ти за исхрана а јас, плюс два тренинга, невозможно. Невозможно. И стапив во контакт со еден дечко, Кристијан се вика, он се спрема за бодибилдинг, ама натурал. И Добро, ги разбира. Да, они разбираат, да, они бајки, да. разбираат, да. Е. И му кажав, Научници. Мене ми е битно, сакам, јас додека не почнав со него контакт и да ми каже шо, како да јадам и се. Сега сум веќе 3 месеци со него. 4 месеци, да. Јас никогаш претходно пред трка, пред тренинг не јадев. Знаеш, тој момент. Абе, порано бар имаше тренери што кажуваа некои основни ствари. Абе, ми кажуваа. Ми кажуваат. Ама ти не правиш. Ја не правам. Зошто? А зашто Дарио, зашто например, не го правиш? слушаш? Дарио докажан. Па, ајде објасни. Па, си докажан тренер е што Ајде, јас Зашто не правиш? Зашто си викам, не бе, ќе јадам, ќе ми тежи тоа. Ама пробај бе, од кај знаеш? Ај, ајде, де. Детиште, глупо, јас викам, како... Ти ќе мислиш дека све ќе изгубиш, уствари, добро, да. Јас викам, дека тоа еден тренинг не знам колку ќе смени или. Не бе, викам ќе ми тежи тоа на тренинг. Е, добре, да пробај, еднаш нека ти тежи. Да, де. Еве ми тежи, не е добро, окей. Да, да. И Кристијан ми става пред тренинг оброк. Ја викам, абе, ја не јадам пред тренинг. Ќе јадеш. Кој те прашува? Да, да. Да, вика, ми става оризови галети со мед, со банана, нормално, супер, карбс. Бе, добро, да. Карбс трчаш нормално. После трка, после тренинг, после трка ми става cream of rice протеин, викам, шо е ова, бе, не ме зафркавај. После трка да јадам cream of rice, крем од ориз. Не знам дали го имате пробано. Не, многу добра ствар. Има кремови сега. Ама не, тоа е прашок. Аха. Прашок е, не е крем. Пак карбс. Тоа, да, тоа е чист карб. И со протеин, со Нема вкус тоа? Банана. Има и со вкус, ама јас без вкус го сакам за да го осеќам протеинот повеќе. Е, па да. Да. И ти додаваш у него после. Да, си додавам протеин, чуда, да, си ставам банана, замрзна, да. Да, ја му викам, абе, ми даваш после трка да јадам тоа, па после тоа оброк. Викам, да. Многу е. Теа, не ми кажува дали е многу, јади. Ти ме побара мене, слушај се. Да, во тој момент јас секоја трка ми е се полесна и полесна. Не ти се врти. Да, не ми се врти. Сега периодов малце, стварно паднав уште малце на килажа, ама дали дека премногу трки беа периодов и му кажа и да, осетив малце како да не можам да имам добар рекавери. Да не можеш да имаш? Да. Мене нозете ме болеа. Се беше окей вака, мене нозете ме болат, не оди. И правиме со MC тренинг и сега го гледам, на MC му е лесно, мене нозе ме болат. Ја му викам, ајде да намалиме малце. Правам нон-стоп. Аха. Да, и покрај тоа пак? Да, да. Бе, се собира, бе, луѓе, да, шо бе на вас, викам, од Скопски навака три трки напред, не, значи не можам да те гледам на Инстаграм. Да, многу е. Ама, знаеш, не ги идеме фул, ама пак е се тоа. Фул. Да, да. Не идела фул 1:21 на Скопски. И после колку време беше она у град што ја трчавте? После Две недели? Ама пред тоа трчав и Лозово 15 километри у Горница. Значи, ај, од Скопски навака наброј ги. Скопски, Лозово. 20. Лозово. После Тоа Лозово колку е? 15? 15, да. Добро. Што имаше друго? Таа у Скопје на площад 23 октомври. 23 октомври, сега Кросот. државното. И сега да, некој рекордче. Чекај, пред кросот? А, крос. Да. Четири. Да, Секој викенд. Многу, да, и осетив момент и му кажав одма на Кристијан, јас се осеќам слабо. Проверив, одма железо слабо. Му реков, дај да смениме, одма ми појачува, еве цела недела сега си со арони, боровници. А суплементи не? Користам и суплементи. Ора, бе, кај. Се, се. Абе, луѓе. Ти делот со трчање си го решил, уствари. Ти другиот треба да Тоа ми е Сега ќе најголемиот има проблем. многу луѓе што ќе ти зборат дека се се прави со здрава исхрана. Да, чи да, ама не е Без доволно. суплементи, не. Нормална исхрана за нормални луѓе. Ти не си нормална. Да. Ме сваќаш Да, на да, што да. мислам. Да. Не водиш нормален живот. Да. Тие тренинзи, тие километражи, тие интензитети, тоа е вон нормалата. Аронија убаво на вкусче, ама ти без суплемент за железо, без суплемент Се за се, користам, значи да, не. Doppelherz. Тука, Океј, добро. Да, да, да. Добро. Ни помагаат спонзори, ни се и Добро. Да, се И сум сега тоа. дојдовме хронолошки до сега. До сега. Чекај, ти пред три месеци со дечко си почнала? Да. Да. Ова И од значи тие до три многу месеци- скоро е ова. Сега бе, И од тие три месеци ми се сите И овие од тие три нови месеци рекорди, партали секоја трка. Само зашо јадеш? Значи, само зашто Кој што јадам. треба. Е, точно. Така Еве е. зашо јаде. Буквално. Нормален човек јаде што има за ручек. Да. Доволно било и тоа Јас да го на јадеш. Кристијан му кажав дека како што он ми помогнал сега за сето ова и веќе не се плашам, знаеш, да јадам. А претходно се плашев. Не бе, кај ќе јадам пред трка, не бе, после Сега имаш трка. докази. Да. Сега го учиш ти уствари. Забораваме ние дека сте многу млади. Плашењето ти е дека ќе ти пречи на трка или дека ќе се Дека ќе поправиш? се поправам. Што ти мења ако се поправиш кога нели не ти е